Во Македонија, не знам како ја, тоа е сега предпоставувам, каде што има поголема етничка мешаност, е проблем јазикот. Ние во Охридскиот договор рековме дека и албанскиот јазик е официјален. И сега гледате, затоа велам дека кога државите се недемократски, а тие се главните актери во подобрување на состојбите. Не може цивилниот сектор да биде главен актер. Ние ќе пишуваме, ние ќе правиме NGO, ќе правиме... На крај државата е таа која што мора да ги придвижува работите. Затоа е тешко во недемократски држави. Но погледайте сега. Јазикот и така натаму. За мене е сосема нормално да административен работник во Тетово, кој што не е албанец, говори и албански. Што прави државата? Државата не прави проект со кој што, на еден многу опуштен начин, значи без никаква политичка драма, ќе каже, видите, наша цел е во наредните 10 години, видите, никој не очекува дека ќе прозборат луѓето албански во среда, во наредните 10 години, по принцип на стимулација, сите државни вработени службеници на локално и на државно ниво, кои што работат таму, доколку научат еден елементарен англиски, а, албански, ќе имаат, да речеме, 3% поголема плата. Ние за тоа, како држава, обезбедуваме курсови на албански јазик. Се гледате, тоа не е никаков напор. Што е тоа за една држава? Тоа веројатно би коштало колку, да не кажам што, на оној конјот од дека што ти сама кој тоа не е никаков материјал. Вие немате држава која креативно размислува како да ги надмени тие проблеми. А прво таксистите мора да научат англиски. Значи, јас ми говорам за тоа што може државата да го прави. Тоа истото треба да го прави. Јас предавам на најголемиот приватен универзитет во Скопје, се вика Штулов универзитет, кој е мешан албанско-македонски и друг университет, секоја наредна генерација се соочувам со студенти албанци кои што не го говорат македонскиот јазик. Се повеќе имам во секоја генерација. Значи, не ми говорам само на македонци кои не го говорат албанскиот. Ми говорам за албанци кои не го говорат македонскиот. Каде ќе се сретне? На која точка ќе воспоставиме некаков контакт? Ние можеме овој концепт на толеранција да живееме понатаму, на секој на својата улица, па имаме свој пекари, своји, што ја знам, бербери и така натаму. Каде ќе се сретне? Како може тоа да државата не го гледа? Или го гледа, а и одговара? Значи, сакам да ви кажам дека символичниот изблик на таа недемократија се ова на вода во Србија и на плоштата Македонија. Но во суштина систематското разорување како да кажам, меритумот на суштината на државата е многу подлабоко. Ни за образовен процес, ни за процес на како се терат државни процеси. И знаете како, ние ќе се степаме за таблата на школото, дали школото да се викало Багери или да се викало Коле Ангеловски. А при тоа државата не прави ништо да тие деца утре станат на некој начин членови на едно мултиетничко општество во кое што толеранцијата нема да биде минимум. Ќе биде поидобно тоа.